Денеска поднесовме во Собранието иницијатива за донесување на закон за право на бесплатни акции во форма на нацрт верзија. И тоа од најмалку две причини. Првата причина е со оглед на фактот што сите знаеме дека ние во Македонија имавме една длабоко неморална, неправедна и криминална приватизација, во тоа што еден тесен круг на одбрани личности во тој приватизациски процес си го поделија целото општествено богатство, кое што наназад 50 години во социјализмот го составуваат сите работни луѓе. И втората причина е тоа што со оваа наша иницијатива сакаме да ја исправиме таа неправда што се случи во приватизација во Македонија, на начин што предлагаме Собранието да донесе закон за право на бесплатни акции, со кои што на најголем број од граѓаните кои што останаа без право на акции во тој приватизациски процес, да им се поделат акциите од јавните и акционерските друштва кои што се во државна сопственост. Ние знаеме тој приватизациски процес е една голема армија на граѓани, како што се вработените во јавната и државна администрација, земјоделците, невработените, студентите, новинарите и сите други вработени во општествените служби, не добија право на акција, туку тие акции се поделија на тесен круг на луѓе. Околу техничките детали на закон можам да кажам дека е поднесен во форма на нацрт верзија, со тоа што предлагаме Собранието сега да донесе заклучок со кој што ќе се обврзе веднаш по изборите на првата наредна собраниска седница да го започне постапка за донесување на овој закон, бидејќи ние сме длабоко свесни дека се работи за еден системски закон кој што бара една процедура да помине во сите фази на законската иницијатива, со широка вклученост на јавната расправа, на сите засегнати страни, и затоа во оваа фаза сега, како што кажав, предлагаме до моментот на распуштањето Собранието да донесе заклучок во смисла на член 68 од Уставот на Република Македонија, со кој што ќе се обврзе после изборите веднаш овој закон да биде ставен на дневен ред и да биде изгласан, со што ќе се исправи таа историска неправда и најпосле сите граѓани кои што останаа без право на акции да го добијат својот дел. Инаку предлагаме сукцесивно да се врши таа приватизација. Во првата фаза предлагаме да се поделат акции од Елем, од МЕПСО, од аеродромот Александар Велики, од Македонија пат и јавното претпријатие за стопанисување со стамбен и деловен простор, со тоа што во секоја наредна фаза, со измени и дополнување на постојниот закон, ќе се надополнува тој број на фирми кај што има доминантен државен капитал и кои што се интересираат на граѓаните на бесплатна акција.